По Кржаловски, каде вие ги лоцирате причините за ваквиот исход? Ако се согласиме дека главна вест е потврлањето на ВМРО ДПМН, зошто тоа се случи? Точно тоа вие лоциравте веќе, дека не достигаат, односно помалку оствари ВМРО меѓу 100 и 120.000 гласови. И прашањето е точно која е причината зошто тие гласови не достигаат или зошто, јас би рекол, не излегува на гласање тие што претходно го поддржувале ВМРО на претходните 2-3 изборни циклуси, кога ВМРО стигаше до 450.000. И што вели вашата анализа? Неколку идеи проциркулира. Едната беше ослободување од она што беше притисок или клиентелизам. Оние кои имале корист од ВМРО ДПМН, сега кога веќе не се на власт, не гледат причина да гласат. Второ, тие што под притисок гласале она што беше оспорувано во претходните избори, неколку циклуси на ВМРО дека су закани, уцени, ветувања за вработување и слично. Втора група би била таа на клиентелисти, така да речем, кои односно под уцена кои или под закана го давале својот глас. И третата е колкаво е влијанието на реформистите, односно движењето за промени внатре во ВМРО ДПМН, кои отворено или јас не слушнав таква нека отворена иницијатива, меѓутоа гласините се дека имало повик за бойкот на изборите токму од оваа група, а тие собра, ако не се лажам, таа dimenzија навистина јавно непозната. Колку е тоа силна и моќна структура внатре и колку е незината моќ реално да влијае на сериозен број поддржувачи на ВМРО, па еве дури да бойкотираат избори? А тие самите рекоа дека собрале 60.000 подписи за поддршка на иницијативата. Тоа не мора да значи директна рефлексија на излезноста на гласањето, меѓутоа реално има помала излезност, некаде 7-8% помалку од парламентарните избори, можеби повеќе од претходните избори, и главно се тие што гласале за ВМРО претходно.